СДСМ ќе бира нов претседател во Штип на местото на Владимир Милошев. Тој ќе остане на чело на партискиот огранок до изборот на нов претседател, нешто што веројатно ќе се изврши за кратко време. Ова е неминовна постапка, откако на Конгресот на социјалдемократите Владимир Милошев беше избран за член на највисокото раководство, Централниот одбор, функција која е неспоива со функцијата претседател на општинската организација. Токму и поради ова Милошев ќе треба да замине од чело на СДСМ Штип, каде како претседател помина два мандата. За разлика од Штип, промени во другите организации на раководните места на СДСМ во регионот ќе нема. Таму постапката ќе се одвива во зависност од тоа на кој кога му минува мандатот. Тоа е 4 години, во зависност од тоа кој кога е именуван, тогаш ќе биде спроведена постапка за избор на повторно претседател на општинска. Значи, не се работи за промена, туку и сегашните претседатели повторно ќе имаат право да се кандидираат со своја програма и да работи со свој тим. Според тоа кој кога е избран, постапката за нов избор или реизбор на ново раководство СДСМ веројатно по Штип ќе ја продолжи од Кочани, бидејќи мандатот на сегашното раководство истекува во септември. По нив следуваат општините од крајниот исток, чиј мандат трае до ноември.